Почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани, грижата за најмладите и детската заштита се правиот пат и остануваат главен приоритет на владата предводена од СДСМ. Се обезбедуваат квалитетни услови за правилен детски развој преку јакнење на знаењето и вештините на кадарот во градинките, како и преку проширување на капацитетите на градинките. За две години изградени се или во тек е изградба на скоро 70 градинки на територијата на целата земја. Кавадарци беше една од општините каде што имавме голем недостиг на градинки за згрижување и воспитување на децата во предучилишна возраст. За 2,5 години владата, предводена од СДСМ, во соработка со општина Кавадарци, целосно го реши овој проблем. За прв пат сите пријавени деца се примени во детските градинки во општина Кавадарци. Инвестиравме 1,4 милиони денари во целосно опремување на детската градинка Бубамара, со што се зголеми капацитетот на сместување за 175 нови деца. Покрај ова, инвестиравме 2,6 милиони денари во доградба и опремување на детските градинки Снежана и Детелинка, со што го зголемивме дополнително капацитетот на сместување за 125 деца. Инвестиравме 619 000 денари за отварање на нова детска градинка во село Марена со капацитет од 23 деца. Извршивме целосна реконструкција и опремување на просторот на детската градинка во село Возарци. Село Возарци за прв пат доби своја детска градинка. Исто така, започната е изградба на нова детска градинка во Кавадарци. Инвестицијата е во вредност од 52 милиони денари, со која ќе се зголеми дополнително сместувачкиот капацитет за 155 деца. Вкупните инвестиции во изградба, реконструкција и опремување на детските градинки за период од само 2,5 години изнесува 57 милиони денари. Инвестициите на оваа влада во унапредување на детската заштита се неспоредливо поголеми во однос на целиот период на владење на ВМРО ДПМН. Развојот и унапредувањето на системот на детската заштита за СДСМ останува и понатаму врвен приоритет. Со ова покажуваме дека политиките на СДСМ се на прав пат.